Исчезнувањето на сточарството директно влијае врз губење на квалитетот на почвата во Струмичко, тврдат експертите. Намалувањето на сточниот фонд доведува и до намалување на производството, но и на ѓубрење на нивите со домашно арско ѓубре, поради што почвата е сѐ посиромашна. Во почетокот, да речеме пред 30, 20 години, земјоделските производители веќе имаа свој сточен фонд, значи добиток, внесуваа доволно количина на органско ѓубриво, значи прегорено арско ѓубриво, што доведува до релативно одржување во кондиција на самите почви. Но со напуштање на сточарството и намалување на сточниот фонд се намали и ова арско ѓубриво и неговото внесување се сведи на минимални неколку проценти во самата почва, односно се продолжи со само внесување на минералниот дел. Универзитетскиот професор Душан Спасов вели дека квалитетот на почвата се губи и поради нередовните агрохемиски анализи. Земјоделците сѐ уште немаат навика да го следат составот на почвата, што придонесува до послаб квалитет и послаби приноси. Затоа што нашите површини се итекако веќе на еден начин истрошени. А од сите анализи до сега што ги имаме направено, барем тука во Струмичкиот регион, па и пошироко во Македонија, а секаде отсуствува хумусната материја. Значи, органската материја, односно хумусот, е многу мал процент веќе застапен, што значи дека во текот на тоа долгогодишно производство не се водело сметка за зачувување на плодноста на почвата. Тоа се прави, значи, зависно на колку години, со агрохемиска анализа на почвата, да се утврдат достапноста, односно недостапноста на некои елементи и на органска материја, и на тој начин да се додава, значи, тоа што фали. Струмичките ниви не само што губат на квалитет, туку и губат на атрактивност, затоа што речиси третина од плодната површина во Струмичко останува необработена и незасадена.